Синоќа на програмата на ДАФ се одиграа две претстави во вечерните термини. Претставата 600-613, Каде ми се другарите, на режисерот Саша Нацевски, ја проследија голем број Кочанчани и истата остави добар впечаток на публиката, конкретно за претставата од режисерот Нацевски. Печалбарството во Македонија траело дамнешни времиња и денес, само што денес, нели, е сликата поинаква, дека денес печалбарите се поретко се враќаат, односно дека миграцијата во странство станува се погубителна. Според податоците што ние ги добивме во истражувањето за претставата, свативме дека некаде околу 660.000 луѓе се одселени од Македонија, а тоа е навистина поразителна бројка. Последна претстава во 22 часот и 15 минути беше комедијата на Младинското драмско студио Парличка од Велес со наслов Адвокатот Патлен на режисерот Слободанка Чичевска. Јас сум задоволна од моите актери. Прекрасно ја одиграа претставата. Тоа што сме го договарале, дури и многу повеќе извлекоа од ликовите. Мислам дека публиката тоа можеше да го почувствува, дека дишеше заедно со нив, имаше многу аплаузи на отворена сцена, како што знаеме ние актерите да кажеме. Мислам дека уживаа и они додека играа и публиката уживаше додека ги гледаше и следеше. Денеска на четвртиот ден од ДАФ на програмата за деца се одигра театарската претстава Среќниот принц на учениците од Основното училиште Страшо Пинџур од Јосифово во режија на Билјана Ѓоргиевска. И ова ни е наша дебитантска претстава, дебитантско дело. Го направивме по истоимената приказна Среќниот принц. Направивме текст и заедно со екипата од школото, драмската секција насловена како Софија, ја подготвувавме оваа драма еден подолг период. Настапувавме со неа во Домот на културата при нашата општина и во нашето училиште и по трет пат овде на сцената на ДАФ Кочани.